Не дозволувајте времето да ве изненади. Затоа бидете навремено информирани со Метео, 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 Велес, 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 Велес. Секогаш чекор пред времето. На левата страна од екранот гледате некаде од кај 10, 11, 12 часот дента, како било времето, значи сината боја врнежи, појако сината боја, појаки врнежи, жолтите крупчиња, протоколовите крупчиња, силни изразени електрични празнења, а онаа виолетовата боја, потемната боја кај што ја гледате, тоа значи дека таму имало град. Еве од кај 23 часот па натаму во текот на ноќните часови, бранот постепено од кај Скопскиот и Велешкиот регион, кој што за среќа во Велес немаше многу силен град, се појави, меѓутоа немаше силен град. Скопје имаше и град и нестабилно време и на други места. Значи, град имаше на повеќе места во држава. Во десниот дел од екранот гледаме грмотевици и силна електрична празнена во Велешкиот регион и поширокиот дел од Велес. Метео, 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 Велес, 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 Велес.